Со Народната банка во светот на финансиите. Заштитни карактеристики на македонските банкноти. Заштитните карактеристики на банкнотите се употребуваат за заштита од фалсификување на банкнотите. Колку е подобра заштитата, толку е помал ризикот за фалсификување на банкнотите. Народната банка на Република Северна Македонија одлучува за употребата на софистицирани заштитни карактеристики на банкнотите во нашата земја. За проверка на автентичноста на банкнотата од 2000 денари се користат следниве заштитни карактеристики. Со допир, длабок печат, се чувствува релјефната структура на банкнотата. Ознака на распознавање, наменета за лица со оштетен вид, испечатана со примена на технологија на длабок печат. Визуелно, воден знак, во форма на девојка во македонска невестинска носија, со изложување на светлина, водениот знак е видлив од двете страни на банкнотата. Микротекст. Микротекстот може да се прочита со помош на лупа. Со накосување, оптички варијабилна боја. Со придвижување на банкнотата под одреден агол, може да видите како се менува бојата од зелена во сина. Се појавуваат концентрични кругови кои што симулираат ефект на движење. Заштитен конец. Кога банкнотата се придвижува под одреден агол, конецот ја менува бојата од црвена во зелена и лентите ги менуваат боите како виножито. Кога конецот е изложен на светлина, може да се прочита текстот НБРМ 2000. Дополнителни заштитни елементи. Двобојна скриена карактеристика. Кога банкнотата се набљудува под УВ светлина, дел од дизајнот се појавува во две впечатливи и контрастни бои, кои што се различни од бојата видлива на дневна светлина. УВ својства. Кога банкнотата се набљудува под УВ светлина, се забележуваат нерамномерно распоредени влакна кои што флуоресцираат во жолта, зелена и сина боја. Во средишниот горен дел од банкнотата се појавува бројот 2000 кој што флуоресцира во зелена боја. Доколку при ракувањето со банкнотите забележите дека недостасува еден или повеќе заштитни елементи, веројатно се работи за фалсификат. Сите правни и физички лица имаат обврска да ја пријават сомнителната банкнота во Министерството за внатрешни работи, кое што откако ќе ги добие потребните информации, ја доставува сомнителната банкнота до Народната банка, која што е единствената овластена институција за проверка на автентичноста на книжните и кованите пари. Бидете мудри со парите. Поддржано од Европскиот фонд за Југоисточна Европа.